Тајните на логознаците. Што се крие зад јаболкото на Apple и многу други брендови? Логоата на светски познатите компании не следат каде и да одиме. Во 90% од случаите немаме идеја какво значење кријат овие навидом абстрактни линии. Сигурни сме дека сите го препознавате знакот на каснатото јаболко, за кое многумина велат дека е символ на првиот грев. Сепак, вистината за овој знак е малку поинаква. Дизајнерот и креаторот на логото на Apple, Роб Јанов, одлучил јаболкото да биде каснато за луѓето полесно да препознаат за кое овошје станува збор. Каснатото јаболко е символ што е препознатлив и се појавувал со векови низ целата човечка историја, па затоа бил логичен избор. Википедија е веројатно најголемата светска енциклопедија и нејзиното лого е познато насекаде во светот. Ова лого е направено од загатки со различни букви на нив. Кога тие букви се комбинираат, тие го пишуваат зборот Википедија, а празните места символизираат дека оваа енциклопедија секогаш се пополнува и дека никогаш нема да биде целосна. На логото на McDonald's јасно се претставува буквата М, но жолтите форми треба да наликуваат на женските гради. Психологот Луис Ческинг е одговорен за создавање на ова лого и вели дека мажите ќе се чувствуваат попривлечени од логото на McDonald's на овој начин, бидејќи градите се секогаш во машката подсвест. Веројатно сте слушнале и дека логото на BMW претставува елипси на пропелер, затоа што оваа марка првин произведувала авиони. Ако сте ги слушнале овие гласини, тогаш мора да ви кажеме дека се неточни. Сино-белите триаголници едноставно го символизираат знамето на Баварија, од чиј простор потекнува оваа позната марка на автомобили.